Најголемиот дефект во Република Македонија е толеранцијата на корупцијата и криминалот, организираниот криминал, посебно која корупција и криминал доаѓала од највисоките државни структури. И ние развивме една филозофија тука во Република Македонија, каде најодговорни државни политичари пред камерите изјавија да, ние сме краделе, но народот имаше. И се гордеа со кражбата. И сега дилемата на тие политичари кои краделе и не одговориле пред лицето на правдата, тука е функционирањето на правниот и судскиот систем. Тогаш разликата доаѓа дека секој политичар е вешт и спремен политичар кој знае да краде на грбот на народот, кој има висок стандард, исклучиво од политиката, и политиката го губи смислот на практикувањето.